Зад заканите по живот на новинар од Костадинов стојат Филипче и Заев, затоа и нема осуда и оградување од СДС. Имено, не сме изненадени што Венко Филипче молчи. Тоа што Костадинов зема сила и се заканува со убиство на новинар е и директно мотивирано од Венко Филипче, кој шири атмосфера на паника и хаос, а со цел дестабилизација. Венко Филипче и СДС стојат зад заканите на Костадинов, а со тоа што досега не се оградија, ниту го осудија, говори дека со таквиот однос сакаат да мотивираат и други да го направат истото. Венко Филипче нема друг начин како да привлече внимание, па ги пушта своите пулени како Костадинов да разгоруваат тензии. Очекуваме јавното обвинителство да постапи и да отвори постапка против Костадинов. Истовремено, очекуваме од Филипче јасно да каже што точно застапува и која му е целта. Народот пред избори треба да знае кој е всушност Венко Филипче.